Домот за стари лица „Киро Крстески Платник“ располага со сместувачки капацитет од 150 легла, со моментален број на корисници 134, за чија што грижа се задолжени стручен персонал од 43 вработени. Во текот на 2019 година во оваа јавна општинска установа се превземени неколку проекти, од кои што би ги навел следните. Извршена е набавка на нова индустриска машина за потребите на пералната со вкупен капацитет од 25 килограми, во вкупна вредност од 548.000 денари, средства обезбедени од самофинансирачката сметка на домот. За потребите на кујната во домот набавена е нова индустриска машина за миење на садови со 3-минутен циклус на миење на приборот за јадење. Оваа машина е со вредност од 160.000 денари, средства обезбедени од блок дотации. Овој месец потпишан е договор за набавка на нова индустриска машина за потребите на пералната, која што ќе ја користиме за сушење на алишта, со капацитет од 23 килограми, во вкупна вредност од 235.000 денари, средства обезбедени од блок дотации, која што машина ќе биде испорачана и ставена во функција кон средината на месец октомври. Во однос на инфраструктурните инвестиции, би сакал да напоменам дека е склучен договор за делумна замена на внатрешна и надворешна столарија во висина од 1.041.000 денари. Средствата се обезбедени од блок дотации. Поточно, ова значи дека во месец октомври ќе биде извршена комплетна замена на постоечката дрвена столарија со нова ПВЦ столарија во едно од трите одделенија во објектот. Исто така, со договорот е предвидена и ПВЦ замена, ПВЦ столарија, како и замена на стакларниците, на стаклените површини од просториите за одмор и рекреација на нашите корисници во истото одделение, како и комплетна замена на сите надворешни влезни врати со нови алуминиумски профили. Со сите досегашни превземени активности, покрај тоа што се подобруваат условите за живот на нашите корисници, значително се зголемува заштедата на електрична и топлинска енергија, односно се минимизира загубата на топлината во просториите каде што се сместени нашите корисници. И покрај ограничените средства, за крај, со кои што располага домот, заедно со колективот на вработени, домаќински и одговорно, секојдневно се залагаме на нашите корисници да им обезбедиме достоинствена старост и нормални услови за секојдневното функционирање.